вести во 18 часот. Добар ден, во нив ке гледате. По кризата со пожарите, системот на ремонт, Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување под една капа. Специјална единица да интервенира во кризни ситуации. Факт е дека во Македонија не постои систем кој што соодветно може да се справи со кризен менеджмент. Завршена истрагата за Љупчо Палевски Палчо. Дали првоосомничениот за двојното убиство ќе доставува нови докази? Вкупниот долг во јавното здравство надминува 100 милиони евра, открива директорот на фондот Клековски. Пари за плати нема. Комплетно сме свесни за состојбата и ќе видиме соработливи со синдикатите. Недостигот на кадар ќе се пополни со вработување на 600 приватни специализанти. На 2 август претседателката со Вучич во Прохоропчински, Мицкоски во Крушево, Гаши во Скопје. Разрешен директорот на Шутка Филип Андов, заведе директор назначен Бобан Утковски. Од коалицијата менуваме бараат да се вратат специализираните училишта. Имаме 30 течења и јас сум слеп дете, нели? И сега кажете ми јас како ќе играм баскет? Не можам да играм. Ќе треба 7 ден ги чувам ранците на другарчињата. Обвинителството ја завршило истрагата за Љупчо Палевски Палчо, првоосомничениот за двојното убиство на Вања и на Панче. Неговата одбрана вчера го добила известувањето од обвинителството, но засега нема потврда дали тој планира да доставува нови докази. Известно е дека обвинителен акт ќе има до крајот на следниот месец. Михајло Видимлиски. Завршена е истрагата против Љупчо Палевски Палчо, првоосомничен за организирање на грабнувањата и извршител на убиствата на 14-годишната Вања Ѓорчевска и 74-годишниот Панче Жежовски. Неговиот адвокат Маријан Витановски за Канал 5 потврди дека вчера го добил известувањето од Скопското обвинителство. Палевски сега има рок од 15 дена преку својот адвокат да предложи нови докази. Дали ќе го стори тоа, Витановски не сакаше да открие, ниту пак сподели повеќе детали околу истрагата и одбраната на неговиот клиент. Палевски на распит во Скопското обвинителство беше спроведен на почетокот на јуни по екстрадицијата од Турција. Тогаш, како што каже неговиот адвокат, Палевски негирал вина за убиствата. Во целост негира било каква поврзаност со конкретното кривично дело, негира поврзаност и со винетите по било кој основ, негира постоење на било каков договор за сторување на ова кривично дело, тврди дека не е виновен, дека не презел нито едно действие како што е наведено во наредба за спроведување на истрага. Обвинението против Палчо се очекува да биде покренато до крајот на следниот месец. Но веќе следната недела во вторник стартува судењето против четворицата обвинети Владко Кешишов, Велибор Манев и Боре Видевски, кои се товарат за кривични дела убиство и грабнување, како и Александар Ѓорчевски, таткото на Вања, кој се товари за кривично дело помагање при грабнување. Кешишов, Манев и Видевски признале вина при апсењето, но подоцна Видевски при распит во обвинителството негирал вина. Но и покрај негирањето, државниот обвинител Љупчо Коцевски неодамна во интервју за Фокус рече дека имаат докази кои го потврдуваат обвинението. Подсетувам дека обвинетите самите ја открија локацијата каде што беа телата на жртвите, така што за никакво негирање на настано не може да стане збор. Сите докази неспорно го потврдуваат обвинителниот такт и дејствијата на секој од обвинетите. Иако засега се водат како одвоени предмети, предметот со Палевски и предметот со останатите четворица сега обвинети, државниот обвинител Коцевски вели дека спојувањето на постапките е можна законска опција. Екс заменик министер во МВР го прекршил изборниот законник. За 189 решенија ќе заработи кривична од антикорупцијска. По катастрофата со пожарите во земјава, управувачкиот комитет и препорача на владата итно да се реорганизира системот за справување со кризи. Една од идеите е Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување да се спојат во една институција, а со пожарите да се справува специјална единица. Дејан Трајковски со деталите за ова.
или ќе се воспостави соодветен систем за кризни состојби или ситуацијата со пожарите ќе ни се повтори до година, порача министерот за внатрешни работи Панче Тошковски по седницата на управувачкиот комитет за кризни состојби. Според него, состојбите кои ги оставила претходната власт во кризниот менеджмент се катастрофални, а особено кај јавното претпријатие Национални шуми, која треба да ги превенира пожарите, а е целосно хендикепирана. Оттаму, на денешната седница донесена е одлука со која и се препорачува на владата итно да биде насочена кон реорганизација на системот. Како да ви кажам, недомаќени биле. Значи, овие кои што менеджирале до сега држава биле недомаќени. Човек кога не мисли за својот народ и за своите граѓани и за својата држава, за кого сакате да мисли? Факт е дека ова кое што се случува е мизерно за една држава која што сакаме да биде дел од Европска унија. Од кој аспект? Од аспект на тоа што факт е дека во Македонија не постои систем кој што соодветно може да се справи со кризен менеджмент кој соодветно ќе одговори на кризните состојби во Македонија, особено во делот на пожарите. Меѓу главните заклучоци од седницата се Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување со законски измени да бидат под една команда за поголема ефикасност и да не навлегуваат меѓусебно во ингеренциите како досега, потоа формирање на специјална единица од 120 лица на ниво на државата која прва ќе интервенира при кризни состојби. Во приоритетите е да се одблокира и Национални шуми за конечно да застане на своји нозе. Директорот на ЦУК Стојан Чангелов посочи дека постои ентузијазам за потребните промени и дека истите мора веднаш да започнат. Постои сврста и јасна волја дека час поскоро системот за управување со кризи треба да биде трансформиран во еден значително пофункционален систем, бидејќи на тој начин со истите ресурси кои што ги имаме сега, системот ќе може да гаси повеќе пожари, тоа да го прави поефикасно и побрзо. Преку оперативната акција Пожари 2024 на МВР, како можни подпалувачи, досега се осомничени две лица, истите се во процес на истрага. Инаку, што се однесува до состојбите на терен, пожарот на Серта поречи си две недели борба конечно изгаснат. Во моментов има неколку активни во земјава, а најсериозен е оној кај резерватот Јасен. МВР нема да брка вештерки, ке работи врз база на докази, вели министерот Тошковски, според кого кривичните пријави за внуците на Ахмети се причина за нападите околу неговиот недвижен имот. Но Тошковски вели, не очекувал наместо ДУИ нападите да доаѓаат од СДСМ. Оттаму пак прозиваат дека несериозна е изјавата на Тошковски дека информациите за скандалот се расфрлање на пердуви. Јана Јосифовска со повеќе детали. Секој македонски граѓанин знае кој душмански ја крадал Македонија. Жалам што СДСМ се однесува како заштитник на сите криминали и на ДУИ од минатото, вели министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, по обвинувањата од СДСМ дека поседува стан во истата зграда, во која имот има и генералниот секретар на владата Игор Јанушев. Министерот рече дека очекувал да биде нападнат не од оваа, туку од друга опозициска партија, откако пред два дена МВР поднесе кривични пријави против внуците на Али Ахмети, Дрин и Бесијан Ахмети. Жал ми е што Социјалдемократскиот сојуз излегува заштитник и покровител на сите криминали кои што ДУИ ги има сторено во минатото. Жалам што на таков низок и дрзок начин беа фрлани пердови и беше манипулирана јавноста во текот на вчерашниот ден. Верувајте ми, вистината ќе излезе на виделен. Очекувам уште пожестоки напади, лаги и манипулации во иднина, но тоа нема да не поколеба да секој еден од недоперливите, кои што ги знае јавноста, со име и презиме, со докази и факти, почитувајќи ја презумпцијата на невиност, биде спроведен во рамки на соодветна процесна постапка пред законот. Од СДСМ како несериозна ја оценија изјавата на Тошковски и побараа министерот да одговори која е неговата улога во целиот случај. Од партијата денеска објавија документ на кој, како што тврдат, се гледа дека поклонетиот имот на Јанушев е заверен од адвокат Панче Тошковски. А целиот случај со парцелата според нив влече корени уште од 2010 година со процес на денационализација и приватизација. Дали Тошковски и Јанушев се јавуваат и како соинвеститори за заедничка изградба на зградата во центарот на Скопје? Како одржано земјиште се приватизира, семенуваат собственици, па се гради зграда, која накрај завршува со имот на Тошковски и Јанушев, прашуваат од СДСМ.
Реагираат во МРДПМН, велат дека ако тврдењето на СДСМ дека наводната шема за имот на Јанушев датирал уште од 2010-та, кога тој беше директор на ЈСП, вистинското прашање е што правеле додека биле на власт цели 7 години. Во тие 7 години беа политички апсени луѓе за кривоставен подпис. Ако имало било што незаконски, сигурно Јанушев ќе одговарал 10-кратно за истото. Чаршав сообщенијата на СДС полни со лаги, се и Јорган планина политика за заштита на внучето на Ахмети, стои во реакцијата од ВМРО-ДПМН. За имотот на Владимиот Генсек предмет отвори и антикорупцијска комисија. По поднесена пријава од Управата за финансиско разузнавање, се бара проверка на имотот на Јанушев, кој наводно не е пријавен во анкетниот лист, а антикорупционерите ќе вршат проверка и на имотот, кој го навел како подарок од родителите. По констатираните неправилности од Управата за извршување на санкции, владата попладнево го разреши Филип Андов од директорската позиција во затворот во Шутка, а на негово место, како веде директор, го назначи Бобан Утковски. На владината седница беа донесени повеќе кадровски решенија за именување на директори и нивни заменици во повеќе затвори низ државата. На владината седница разрешен е досегашниот директор на Македонија ПАТ Костадин Ацевски, а за веде директор е назначен Нуредин Фетај. За нов веде директор на Агенцијата за храна и ветеринарство е именуван Фадил Асани. Заменик министер за внатрешни работи од претходната влада ќе добие кривична пријава од антикорупцијската комисија бидејќи спротивно на изборниот законник донел 189 решенија во МВР. Од нив според антикорупцијска 98 биле за хоризонтално, а 68 за унапредување кои имале финансиски импликации врз буџетот на министерството. Наводите изнесени во поднесената пријава представка се основани поради тоа што со действијата превземени од страна на заменик министерот по однос на донесените решенија за распоредување не се испочитувани забраните утврдени во член 34 став 1 алинеја 3 од Законот за спречување на корупција и судир на интереси и член 8а став 1 алинеја 3 од изборниот законник, односно донесени се решенија за распоредување во период кога се уште не бил завршен изборот на влада на Република Северна Македонија. Владата поплатнево донела одлука за вработување на 600 приватни специализанти кои ќе работат во јавните здравствени установи во државата. Информацијата преку социјалните мрежи ја соопшти премиерот Христијан Мицкоски. По одлуката на владата, Министерството за здравство е задолжено да ги формулира критериумите по кои ќе се вработат специализантите, кои како што соопштиот владата ќе се реализираат во две фази, во наредните две години по 300 лица годишно. На овој начин велат ќе се даде шанса за нов здравствен кадар во македонското здравство. Активно ќе се влие за намалување на метежот во здравствените институции и ќе се излезе во пресрет на долгогодишните барања за доекипирање на здравството. Вкупниот долг во јавното здравство надминува над 100 милиони евра, потврди директорот на Здравствениот фонд Сашо Клековски, кој вели дека поради буџетската дупка едва ќе има пари за плати, но не и за нивно покачување. Вкупниот долг во јавното здравство веројатно надминува 100 милиони евра, долг кој е настанат заради несоодветното буџетирање во изминатиот период, кој едва буџет е доволен за покривање на платите. Значи, скоро 80% од буџетот оди за плати и за функциите, останува многу малку. Тоа се долгови за лаборатории, за кујна, за технички работи и така натаму. Не имаме комплетно разбирање за барањата, посебно за што се внесува за корекција кај средномедицинскиот персонал. И нема да криеме, ние имаме критична состојба кај средномедицинскиот персонал, значи немаме здравствени работници доволно кои заминува заради ниските плати. И тука сме да се аргументираме, значи едноставни решенија немаме, мора да се аргументираме. Комплетно сме свесни за состојбата и ќе бидеме соработливи со синдикатите.
На 80 годишнината од одржувањето на првото заседание на АСНО, председателката Силјановска Давкова и српскиот председател Вучич заедно на 2 август ќе го посетат манастирот Прохор Пчински. Деталите за ова од Ивана Стојановска. Силјановска во Пелинци и во Прохор Пчински, Мицкоски во Крушево, Гаши во Скопје. Вака државниот врв ќе го чествува Денот на Републиката 2 август, со кој се одбележуваат 80 години од првото заседание на АСНОМ и 121 година од Илинденското востание. Предвидено е председателката Силјановска прво да го посети меморијалниот центар на АСНОМ во Пелинце, каде ќе има и свое обраќање, а потоа да отпатува и во манастирот Свети Прохор Пчински, каде е предвидено да се поклони пред спомен плочата на АСНОМ, но и да се сретне со српскиот председател Александар Вучик, информираат од кабинетот на Силјановска за Канал 5. Заедничката посета на Прохор Пчински била договорена во телефонски разговор кој вчера го остварија двајцата председатели. Според верскиот аналитичар Бранко Ѓоргевски, за поздравување е што Силјановска ја продолжува праксата воспоставена пред 2 години од незиниот предходник Пендаровски, со посета на манастирот во кој биле удрени темелите на современата македонска држава. Но порачува дека оддавањето почит пред привремена спомен плоча на АСНОМ не е соодветно. Упатува апел до Српската православна црква и тамошните власти за изнаоѓање на решение за трајно и достоинствено одбележување на 2 август во Прохор Пчински. Нашата председателка ќе биде ставена во ситуација да одава почит пред привременото обележје, кое и покрај сите промени во однос на досегашното немање на никакво обележје, сепак е несоодветно и недоволно за најважниот историски настан за македонската држава. Не гледам причина зошто не би се направило потрајно и поголемо обележје во форма на спомен соба или слично. Српската православна црква, која е собственик на овој манастирски комплекс, треба да покаже христијанска љубов, добра волја и слух за потребите на македонскиот народ. Каква церемонија по повод одбележувањето на 121 година од Илинденското востание ќе се одвива на Мечкин Камен, каде со владина делегација на 2 август ќе отпатува премиерот Мицкоски, се уште не е познато. Од владата велат подготовките течат без да откријат повеќе детали. Ниту пак дали освен Крушево, Мицкоски ќе продолжи досегашната традиција за посета и на струшкото село Ташмаруништа. И во Скопје Денот на Републиката се одбележува со низа настани и свечености, од кои главната манифестација се одбива на тврдината Кале, каде ќе присуствува и своја обраќање, ќе има собранискиот спикер Гаши. И покрај досега спроведените реформи и усвоената стратегија, независноста на судството и институционалниот капацитет за негова заштита од несоодветни влијанија за Брисел представуваат сериозна загриженост. Во годишниот извештај на Европската комисија се посочува ниското ниво на утврдената независност на судството. Деталите за ова од прилогот на Михаила Димовска. Старите хронични болки за македонското правосудство се забележани и во најновиот извештај на Европската комисија за владеењето на правото во Европската унија за 2024 година, во кој за прв пат годинава се вклучени државите опфатени со процесот на проширувањето. Во извештајот се констатира дека Македонија спровела реформи за независност на правосудството, но останува сериозната загриженост за неговата заштита од влијание. Од Европската комисија се децидни дека големиот ризик од корупција станува распространат во многу области, а се нотира и дека измените на кривичниот законник ја ослабеа правната рамка и негативно влијаеле на гонењето на корупцијата, особено на високо ниво. Нивото на утврдена независност на судството е многу ниско. Загриженоста останува и во однос на функционирањето и независноста на судскиот совет, иако се преземени чекори во овој поглед. Одлуките за именување јавни обвинители и суди беа критикувани од граѓанското општество дека не се соопфатно мотивирани или засновани на објективни критериуми. Се наведува во делот извештајот кој според поранешната судика во Меѓународниот суд за човекови права Маргарита Цаца Николовска ја отсликува реалноста. Одговорноста за ваквата состојба таа ја гледа во сите сегменти на општеството. Се споменува институционалниот капацитет, како што рековте, се споменува несоодветното влијание во насока, меѓутоа малце понатаму има една реченица недостиг на соработка меѓу националните власти, што мене особено вака ме поттикна да размислувам дека сите во државата се одговорни за одредената состојба.
Новата влада обстојува на ставот дека потребно е да се разрешат судскиот совет и советот на јавните обвинители како решение за враќање на довербата во правосудството, додека за евроамбасадорот за суштинските реформи веќе постојат препораките од оценската мисија на Европската унија. Според дел од правните експерти во земјава, првично е потребно политиката да ги трне рацете од правосудството. Треба да се побараат мислења и предлози и на луѓето кои што се практичари, кои што реално учествуваат во процесите и кои ги согледуваат маните и проблемите кои праксата ги носи. Доста е веќе од политичари и преговори на политички партии на маси за донесување на системски закони за правосудство. Последната информација од Министерството за правда е дека новиот закон за судскиот совет е веќе подготвен од работната група и наскоро ќе се најде на јавна расправа, но нема детали во која насока се предвидуваат реформите. Невладините сметаат дека прв чекор треба да биде колективна оставка на членовите на судскиот совет и советот на јавните обвинители. Асоциацијата на националните рестријални телевизиски станици на средба со ресорниот министер за дигитална трансформација Стефан Андоновски ги отворила прашањето околу предизвиците со медиумскиот пазар, како и непочитувањето на последните измени на Законот за аудиовизуелни медиумски услуги, член 141 и член 141А, со што националните телевизиски станици се доведени во неравноправна и подред една ситуација. Министерот со конкретни примери бил запознаен и за проблемот на галопирачката ТВ пиратерија на домашните, но и на странските телевизиски програми, како и за недоволно прецизираната медиумска регулатива полна со легални нелогичности. На средбата е посочено дека Македонија, Црна Гора и Босна и Херцеговина се последните црни дупки во Европа, каде што поголемиот дел од кабелските оператори ги преземаат програмите на националните телевизии и истите ги продаваат на гледачите, без да одвојат соодветен надоместок. ММА очекува, за разлика од предходните раководства, дека актуелното во соодветен правен рок ќе ги обезбеди елементарните услови за работа на медиумските компании и членки на ММА. Во спротивно, ќе бидат принудени да преземат соодветни чекори. Коалицијата Менуваме и денеска алармираше дека се разочарани од степенот на инклузивност на децата со посебни потреби во образовниот процес. Очекуваат промени во 6 закони кои ќе бидат по функција на овие деца, велат од коалицијата. Подобро е децата со оштетен вид да имаат средно музичко, информатичко и гимназиско образование, отколку графичка или петата струка. Дел од невладините бара од новата министерка за образование и наука Весна Јаневска да иницира промена на законот за да можат овие ученици да добијат соодветно образование. Тие сметаат дека на овој начин учениците ќе имаат подобри можности за вработување и напредок во општеството. Од коалицијата Менуваме се разочарани од степенот на инклузивност во образовниот процес. Сметаат дека методот кој го промовираше поранишната министерка Мила Царовска не го даде посакуваниот резултат. Школата за слепи лица ги има сите услови, подобро таму децата да се вратат него во тие така наречени обемни класови каде што децата беа невидливи и заборавени. Мислите на ресурсните центри? Не, за редовните училишта. А кажете ми во редовно образование дали е подобро некој да те стави на последна клупа и да те заборави? Еве да ја прашам вас. Имаме час по физкултура, така? И сега имаме баскет. И сега имаме 30 дечиња. И јас сум слеп. Дете, нели? И сега кажете ми, јас како ќе играм баскет? Не можам да играм. Ќе треба 7 ден ги чувам ранците на другарчињата. Инаку во моментов во државава има 650 образовни асистенти, а се очекува овој број да се зголеми за уште 200, за околу 2000 деца со посебни потреби, што според коалицијата е недоволно за да се задоволат потребите на децата. За да се излезе во пресрет на сите деца, од коалицијата информираат дека е постигната согласност еден асистент да биде распределен на повеќе деца. Вие знаете, Лани, дека што се дешаваше? Плачаат родителите, нема асистенти. Овие образовни асистенти да работат со родителите,
за да родителот работи со детето. Не е целта родителот да го остави детето некаде и после детето се ваќа дома, а родителот да не работи со него. Тоа што до сега беше. Туку и родителот да добие практични вештини за да може да работи со своето дете дома, зависи од попреченоста. Од коалицијата бараат на факултетот за социјална работа и политика да се воведат струките тифлологија за лицата со оштетен вид, сурдологија за глувите и олигофренологија за лицата со ментална попреченост и на тој начин да се обезбеди стручен кадар кој во иднина ќе работи со учениците со посебни потреби. По екстремно топлиот бран, од вечерва се очекува мало разладување и врнежи, веќе од утре стабилно и малку по свежо време. Во попланевните часови на повеќе места ќе биде нестабилно со пороен дошт и грмежи. Локално ќе имаме и појава на невреме со интензивен пороен дошт, грмежи, силен ветер кој ќе надминува брзина и над 60 км на час и изолирана појава на град. Во текот на утрешниот ден веќе во попланевните часови ќе имаме стабилизирање на времето, со тоа што утре ќе биде доста ветровито, ќе дува силен ветер од северен правец, што ќе продолжи и во петок преку денот, и веќе ќе го осетиме тоа заладување утре и во петок, кога дневната температура веќе ќе биде во интервал од 27 до 34-35 степени. Во деновите од викендот, па се понатаму, ни следува период на стабилно време, ќе имаме веќе од сабота и постепен пораст на дневната температура. Не така високи, како што ги имавме во тој топлотен бран, но ќе достигнуваат повторно до 39 степен. По рекламите гледајте само вистина. Ние се гледаме во вечерните вести. Пријатно!